Почитувани, во изминатите две години, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ презеде конкретни чекори за реформа на јавната администрација, со цел да создаде професионален, ефикасен и модерен јавен сектор, кој ќе работи во интерес на граѓаните. Еден од најважните резултати е усвојувањето на трите системски закони, како што е Законот за административни службеници, Законот за вработените во јавниот сектор и Законот за стручно усовршување и обука на административните службеници. Со нив се поставува нова законска рамка за поефикасно функционирање на администрацијата и се поставија стабилни темели на систем насочен кон создавање професионална, ефикасна и модерна јавна администрација, поблиска до граѓаните и подобро подготвена да одговори на нивните потреби. Паралелно со законските измени, посебно внимание беше посветено на подобрување на статусот на административните службеници. Во партнерство и дијалог со синдикатите се постигна историски договор преку колективните договори, со кој се обезбеди континуирано зголемување на платите на административците за 40% до 2028 година. Ова е јасен показател дека реформите не се само промени на хартија, туку се насочени и кон подобрување на условите за работа и мотивирање на административните службеници кои секојдневно работат во институциите. Определбата на владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е јавната администрација да биде сервис на граѓаните, а не бирократска пречка. Затоа продолжуваме уште попосветено и со неуморна работа да спроведуваме реформи кои носат стабилен и функционален систем. Ви благодарам.